tebe Isuse, predavam tebe Gospode, sve ti predavam tebe. Se vraćam pak kaj tebe, tatko moj nebesen, se vraćam pak kaj tebe. Mir vam, tatko moj koji si na nebesata, tatko koji je na nebesata, svesnost da imam otec na nebesata, da se sveti ime to tvoje, a koje ime to nego, ime nad se koje ime Isus Hristos kovog odade, prvoroden sin, prvoroden među mrtvite, jedinoroden sin koji on go drži vo krilo to. Interesno kako nema nijedna freska kada otec od go drži Isus, tuku je stavena majkata. To je prevzemeno od prethodnite antички религии, народни религии и во македонската култура, а потоа превземено во православието. Ние зборуваме за Отец на Небесата, кој сите нас не создал, се создал, ја создал и оваа земја, за да ни даде можност повторно да се вратиме кај Него, да се вратиме од Дух и Вистина, да се вратиме, да му се поклонуваме, како што вели, во Дух и Вистина. Значи, Светото Писмо, пишано од Бог, кој е духовно. За да го разбереме, ни е потребен духот на нашиот Отец, како што се вели на сите кои го примија за Исус, им даде сила. Сила. На апостолите им вели, почекайте да се облечете со сила од озгоре. Значи, ние зборуваме да се свети името Твое. Потребна ни е сила да го разбереме ова во дух, зашто телесниот човек не го разбира духовното. Затоа се поделбите во христијанството. Овде сум во Егеска, Македонија. Да го озвучувам Словото, зборосложувач, озвучувач на Словото Божјо, како апостол Павле. Апостол Павле, до Коринтијаните 11-та глава, ние зборуваме за принцип на Отецот да зборува низ вас. Значи, апостол Павле ја кажува на позната сроченица, реченица во дух и вистина. Не живеам јас, туку Христос, Христос живее во мене. Значи, кога Христос живее во мене, Исус вели, не говорам јас само од себе, Исус вели, туку Отецот зборува низ мене, татко мој зборува и ти денеска низ мене, нека твоите слова ги допрат сите оние кои имаат потреба твојата љубов. Потребно ми е слово со власт и сила, кое не се враќа празно,
i go ostvaruva ona za koje je upateno. Uprimiruvam tvoje to srce, mojevo srce kon tebe. Uprimiruvam moje to srce, tatko moj. Uprimiruvam moje to srce, te molam daj mi srce što ne osuduva. Ti go predam čisto srce sozdaj vo mene, srce što krila, što leta kon tebe. Te sakam, Gospod Isuse Hriste, tatko moj koji si na nebesata, gospodovata molitva, koji je na nebesata, da se sveti ime to tvoje, da bide carstvo to tvoje, barajte go najnapred, carstvo to Božjo, i se ova kje vi se pridade. Neka bide carstvo to tvoje, da bide voljata tvoja, znači voljata tvoja, zboruva me za njegova volja, što je suštinsko za hristijanstvo, to kako treba jedan hristijanin, od kako ke se novorodi, kako može čovjek da se rodi povtorpat. Interesno prašenje. Kako može čovjek da se rodi povtorpat, napišano ovdje ova prikazna. Sada je razbire me nije od duhovno vo telesno, od telesno vo duhovno. No prvi ne duševnoto, a potom je duhovnoto. Neli, kako što se veli vo Korintijanite. Prvi ste telo, a potom treba da stanete duh. Telo duševno i telo duhovno. Telo zemno i telo nebesno. Pavle 11. Mnogo opiti koji izboruvaju za hristijanstvo, to ne je teorija, ne je citiranje, frlanje na kamenje od citati. Hristijanstvo to je sledenje na Isus vo postapkite. I da vidime što veli apostolak Pavle, koji go sonuvaše makedonecot, ah, ta Makedonija včera ovde kao Egejsko imaše demonstraciji, grčkiot narod, odnosno političari, da je sočuvat Makedonija od Makedoncite. Znači ti je Makedonija da je sočuvat od Makedoncite. Interesno prašanje, Bog gi dava imenjeta na narodite i drug narod koji se narekuva Makedonec nema. Tako da Makedonija ima 4 satanski trn, kako apostol od Pavle, satanin trn. Bugarite, Srbite, Albancite i Grcite koji ja sakaat Makedonija. Od vreme na vreme tvrda deka je nivna Makedonija, deka ne postojat, ne suštesuvat Makedoncite, što je satanski krug na omraza. Сега ние да вземеме пушки да се убиваме меѓу себе и ја завршивме работата. Сатаната се насмеа и ќе победи, но Исус кој е во нас, нашата борба не е против крвта и плотта, туку против под небесните сили на злото на овој век, кои ги трујат луѓето и ги водат во сатански приказни за големи земји. Не христијанско, нема повеќе да има ни елин, ни македонец, ни българин, ни србин, ни арнаутин, ни машко, ни женско, сите сме едно во Исус. Ако сме во Исус, сите ќе бидеме едно. Тоа покажува дека тие не се во Исус. Павле и лажните апостоли, ек да бевте потрпеле малку од мене. Македонците ќе го речат тоа, ели Павле, од моето безумие. Павле, кој ги убиваше христијаните, стана сабле. Значи Господ може да направи и најголемиот злосторник да стане праведник. Зашто за вас сум љубоморен. За вас сум љубоморен, татко мој, зборувај низ мене. И да изречеме живот со тебе заедно, за сите оние кои ги слушаат овие слова, ќе го повикаат твоето име Исусе, Сине Давидов, смилувај ми се. Зашто за вас сум љубоморен со Божја љубомора, зашто ве свршив за еден маш, нели апостол Павле, односно отецот, преку апостол Павле, за да ве представам пред Христос како чиста девица, како чиста девица. Треба да се очистите со крвта Негова, сте очистени во Христос, но се плашам, по љубовта страф нема, нели? Но се плашам како што змијата со своето лукавство ја измами Ева, која змија? Змијата што е внатре во ова земниот принцип, значи Исус. Исус е младоженецот, а вие сте невестата, значи жената е женскиот принцип. Треба да се гледа низ таа призма, но се плашам зашто сум ве свршив за еден маш, кој е Исус, за да ве представам пред Христос сите вас, христијаните. Како чиста девица, но се плашам како што змијата со своето лукавство ја измами Ева, каде е змијата внатре во вас, внатре во вас, да не се одвратат вашите мисли поради вашата искреност кон Христос, да се одвратат. Зашто ако некој дојдеше да проповеда друг Исус, Исус распнатиот, Исус Богородениот, Исус Првородениот, Исус кој ги возлюби сите до крај, биди ти таков, синко мој. Зашто ако некој дојдеше да проповеда друг Исус, кого не сме го проповедале. Апостол Павле не одеше во библиска школа, значи помазанието знае се. Или ако добивте друг дух,
pazite ima pod nebesnite sili, znači ti ima cilj na zloto, kogo ne ste go dobile ili drugo evangelije koje ne ste go primile. Денеска луѓе то се расправаат за евангелијето и сврлаат некои делови. Некои луѓе цитираат, читаат објави од луѓе што би му служеле на Исус, како што овој апостол Павле можете да го сметате за објава, зашто тоа е пишувано во дух од Отецот. Или друго евангелие кое не сте го примиле, треба да ги испитувате духовите, како ќе ги испитувате духовите? Тоа е добро прашање. Дали се во духот на Христовата љубов? Арарахта симбирар, ако не сте го добили или друго евангелие кое не сте го примиле, вие добро ќе го поднесевте. Треба да се поднесе христијанството. Не е седење во некоја кафана, цитирање стихови, примање плата од странство, формирање локални цркви, осудување други. Не. Тоа значи врвење секојдневно за Исус. Но јас мислам дека во ништо не сум помало над апостолите, сум видел апостоли. Епископи и апостоли се разведуваат, се преженуваат, полагаат раце на одредени луѓе, потоа црквата пропаѓа. Интересни работи. Ако не сте во духот, ако е човечка желба, ќе пропадне, ако е од Бог, ќе се задржи. Но јас мислам дека во ништо не сум помал од над апостолите, вели апостолот Павле. Највеќе книги напиша. Не заврши библиска школа. Исус директно го учеше во дух. Иако сум прост во говорот, се да ме разберете, во знаење не сум, зашто помазанието знае се. Ако имате помазание, помазанието знае се како што Бог сака, како што Отецот сака, а насекаде по се сме ви добро познати. Добро познати, направив ли грев што понизувајки се себе, вели апостолот Павле во духот на Отецот, за да ве издигнам вас, понизувајки се себе, се мисли на Иисус кој се понижи до смрт, се понижи за да облик на човек, телесен, за да не спаси сите, да ви издигнам вас, бесплатно ви го проповедам Евангелието Божјо. Бесплатно ви го проповедам Евангелието Божјо, Божјиот принцип, бесплатно добивте, бесплатно давете, Господ ќе ви дотура. Господ, нашиот Отец, ќе ви дотура, тој е најбогатиот на светот. Се што сте добиле, треба да споделите духовно, душевно чувства, знаење, пари, време, да му ги предадете на Исуса Христа и на Отецот Небесен и да чекорите во него, не да чекате такси во некоја улица деноминацијска, дека Господ нема да ви испрати такси, нашиот Отец. Јас зборувам за татко и деца, каде што сум јас, вели Исус, таму ќе биде и мојот слуга. Дали го знаете тој стих? Дали знаете како испливуваат овие стихови? Каде сум јас, таму е мојот слуга? Други цркви оштетив, добивајки од нив издршка да ви служам вам. И додека бев кај вас, иако бев во скудност, никому не дотежав. Така се однесува Исусов апостол. Зашто во немаштијата моја ми помогнаа браќата што дојдоа од Македонија. Видете, Бог Отецот и Исус, Исус е Словото, и Словото стана тело. Запишале Македонија, македонци, македонски цркви, македонци Аристрах, кој го проповеда Евангелието. Аристрах, уште еден беше, го проповедат Евангелието во театарот во Ефес. Ние зборуваме за нешто што Бог го одредил, ги дал името на народот, македонци, Македонија, македонски цркви, благодата дадена. Вие денеска имате народи, не е битно дали вие ќе се здружите во некоја сатанска организација или сојузи. Битно е, ако ја продадете душата на сатаната за 30 евреници, го продадете народот, зошто да го промениме ние името Македонија? Кому пречат македонците кои ги запишал самиот Бог Отец? Значи, сатански круг на омраза, каде ги учите во образованието дека македонците се грци, македонците се бугари, македонците се илири, македонците не знам што се словени. Ние зборуваме, значи, зашто го нема штијата моја, за име кое го дал Бог и остануваме во него, зашто ако се откажеме од тоа име, суштински како да сме се откажали од Бог, не нарекол едно, значи, Господ ви дал едно лице, ви од него правите друго, како што го носиме образот на земниот, така ќе го носиме образот на небесниот. Сатаната сака да ви изобличи, да заборавите кои сте и што сте. Македонец е човек кој го повикува Бог Отецот, бидејќи ако не го познавал, не можел да го повика, ако не го повикал, нема да дојде, ако не дојде, нема да биде запишан во ова писмо, во ова слово. Сетне
upreku i najnakred nema da ima ni Makedonci, ni Eli, ni Srbi, ni Bugari, ni Albanci, ni NATO, ni Evropska unija. Сите сме едно во Христос. Зошто тогаш што ти бараш јас да се променам, наместо да го љубиш братот свој како себе си? Значи, зашто го немаш ти, ата моја, каква немаш ти, ми помогна браќата што дојдоа од Македонија. Македонија е спомната како папок на светот, каде што христијанството е влезено низ Европа. Низ Европа, Европа уште колку време ќе треба да се покаеш. Зашто го немаш ти, ата моја, ми помогна браќата што дојдоа од Македонија. А во се друго се пазев и ќе се пазам. Да не ви видам на тоа. Ние зборуваме за братство и љубов. За простување, за прифаќање, за Божијата волја во нашите животи. Поради вистината Христова која е во мене и во тебе може да биде оваа пофалба, нема никој да ми ја земе во краиштата Ахајски. Денеска сум тука под Олимп. Ова е народна, етничка, дадена Македонија, македонскиот град, светиот македонски град Дион. А краиштата се нарекуваат во Светото писмо Ахајци. Ахајците, денеска Ахајците прават протести зашто постојат македонците. Да не заборавиме дека Павло, овој костурскиот војвода, Мелас Каравангелис, колеа и палеа и ги нарекуваше неговите Христови војници. Христови војници што врша етничко чистење, убиваа жени, деца, бебиња. Знаете, ако не се покаете, целиот народ оди во проклести, кога ќе го погледнете овој народ како изгледа, на што личи, колку се телесни, ќе ви биде јасно дека се застанати во една улица и чекаат такси, но ќе дојде тој да ви наплати на крајот, паднатиот. Па во се друго се пазе, поради вистината Христова во мене оваа пофалба никој да ми ја земе во краиштата Ахајски, Ахајци, Ахајци и Македонци. А зошто? Затоа ли што не ве сакам? Не, морам да ги сакам сите. Зашто сум решил да ги сакам сите? Зашто Исус ги сакаше сите? Ако Исус ги сака сите, јас тврдам дека сум Исусов и јас треба да ги сакам сите, инаку не сум Исусов, испега дека Исус лаже. Затоа ли што не ве сакам? Бог знае. Бог знае. Исус знае дека Македонија и македонците и благостолот на македонските цркви се запишани овде. Зошто се запишани? Но она што го правам, ќе го правам и понатаму. Понатаму, зашто тоа е избор, тоа е задача, зборосложувач, апостол Павле, за да не им дадам повод на оние кои бараат повод, кои се тие кои бараат повод, па да се изедначат со нас за она за која се фалат. Апостол Павле вели, јас сум најмалиот од апостолите и не сум достоен да се наречам апостол. Со благодатта Божја со тоа што сум и повеќе се потрудив од другите. Слава ти, Татко Небесен, те сакаме, Господе Исусе Христе, исцелување во дух, душа и тело на сите оние кои ќе речат Амин, Исусе, Амин, Исусе. Зашто таквите луѓе, пазете, зборува за христијани, за цркви, за заедници, за поделена црква, се лажни апостоли, лажни апостоли. Тие се прогласуваат едни за други, деноминациите прогласуваат секој што не е дел од нив за лажен апостол, лукави работници. Лукави работници кои се преправаат во Христови апостоли и не е за чудење, па и самиот Сатана се преправа во ангел на светлината. Зошто се преправа? Затоа што бил ангел на светлината. Тој е паднат ангел, предводник на славење, на пеење, на хорот, пеел, се радувал и тогаш рекол, јас сум Бог, не ми треба Бог. Не ми требаш татко мој, тој го знаел тоа и дел од ангелите паднале заедно со после битката со архангел Михаил на земјата. Затоа е земјата создадена заради паднатите ангели и вие сте тие заедно со Адам кој повторно не можеше да издржи непослушност кон Бог, касна од дрвото на познанието на доброто и на злото. Кој ќе му речеш на некој не прави тоа, ќе умреш, а тој го прави тоа, што значи тоа е безумство, безумство, безумство. Лажни апостоли, па и самиот Сатана се преправа во ангел на светлината. Зошто? Затоа што тој бил светлина. Тој сака да се врати горе. Но патот е да се понизиш, да клекнеш пред Бог и да речеш, Татко, погрешив пред тебе и пред небото. И тогаш ќе дојде тој и ќе ти каже, се моје е твое. Татко мој, погрешив пред тебе и пред небото. Почетна категорија на христијанин. Ти речеш, не сум грешен. Не си грешен. Интересно. Сите мислат дека се безгрешни. Нема ни еден праведен, нема кој да го бара Бога, па зато и не е големо нешто ако и служителите негови на сатаната се преправаат како слуги на правдата, бидејќи тие не знаат и ништо што да прават. Тие прават спротивставено на Бог,
jedan deo liči kako da je na bok naliku, a drugo to ne je. Kako slugi napravda, to nivni od kraj, nivni od kraj, kje vide spored dela ta nivni, kje vidite da li je neko i da li ima dela na ljubav ta, da li go sledi princip od da gi ljubi site, da prostuva, da li osuduva drugi što ne mislat kako nego, koji si ti što osuduvaš tuk sluga, koji si ti, zašto kje dojde Isus i toj kje im sudi, ne sudete nikogo pred vreme, toj kje sudi, zašto toj znaje što imalo srce to. Zamislite, nije kje go osudev na apostol Pavle i toj nemaše da beše sirenska savle, kje go osudev da bide Pavle, a na nije ako ne podložaše race na nego, ako ne slušaše Božijata volja. Повторно велам, никој да не ме смета за безумен. Безумни се оние што сакаат свој ум, умот е на Бог. Секој мисла да е покорен на Христа. Впрочем, барем како безумен приметенете јас да имам со што да се пофалам. Сам се фали само фалци. А оно што го зборувам, не го зборувам во Господ, за кого зборува тој. Татко мој зборува низ мене, да зборувам во Господ, не да зборувам надвор од Господ, од тебе. Туку како безумие, безумен, та во мојата смелост, во фалбата, само фалци, само прогласени, се фалат, дека знаат се. Бидејќи мнозина се фалат по телото на што? По телото на црквата, по бројот на црквата, по жената, по змијата, телесниот принцип, црквата е жената, а младоженецот е Исус. Ако е Исус младоженецот, ние треба да бидеме една црква. Зошто се тогаш црквите поделени? Зошто се тогаш црквите поделени и не сакаат да бидат заедно? Само фалци, безумници. Зашто и вие кои сте мудри луѓе, мудроста е од Бог, Отецот. Љубезно ги примивте безумните. Вие кои сте мудри луѓе, пазете, љубезно ги примивте безумните, кои се безумните. Зашто вие поднесувате, ако некој ве поробува, ако некој ве изедува, ако некој ве граба, ако некој се гордее, ако некој ве удира по образ, ако некој ве удира по образ. Ете, тоа е христијанин. Христијанинот поднесува. Значи, оној кој зборува за Исус, ако некој го поробува, ако некој го изедува, ако некој го граба, ако некој се гордее, гордост е греф, ако некој ве удира по образ, тоа е христијанин. Тоа е Исусов слуга. Познавате ли некој таков? Со срамење зборувам, дека и ние сме биле слаби, телесни што меѓу вас има кавги, зависи и неслога. Како што се расправаат на македонскиот балкански полуостров, дали постојат македонците, а црквите дремат православни и спијат. Разбуди се, невесто Исусова, отиде часот и скоро ќе дојде, кога ќе биде плач и крцкање со заби. Но ако некој се осмели, во безумство говорам, ќе се осмелам и јас. Евреј ли сте, и јас сум евреин. Израелци се, израелци ли сте, и јас сум Израеле. Семе Аврамово сте, и јас сум семе Аврамово. Православни сте, и јас сум православен. Католици сте, и јас сум католик. Протестанти сте, протестирате, и јас сум протестант. Не сум, јас му припадам на Исус. Црквата е една. Зошто сте се поделиле? Служители Христови ли сте? Поделени или не сте? Во безумство зборувам или вие зборувате? Јас сум уште повеќе во напори изобилно, во камшикување прекумерно, во смртна опасност често да изборува за состојбата во која се наоѓал апостолот Павле. Од јудејците примив 5 пати по 40 без еден удар. Сега тој изборува за своите телесни страдања 5 пати по 40 без еден удар. Што се претрпел еден апостол? Многу пати сум патувал. Сум бил во опасност од реки. Во опасност од реки, во опасност од разбойници, во опасност од сонародници, во опасност од сонародници, во опасност од незнабожци, во опасност по градови, во опасност по пустини, во опасност меѓу лажни
brakja, vidite što se ima, to je doživejano. Opasnost od razbojnici, opasnost od sunarodnici, opasnost od neznabošci, opasnost po gradovi, opasnost po pustini, sve kada kada što odel ne stojel na jednom mjestu i čekal taksi. Opasnost među lažnim brakja, vo trud i maka, vo često nespijenje, vo glad i žet, vo mnogu postenje, na studi golotija. To je apostol Isusov zboruva za telesno i za duhovno sostojba. A pokraj sve drugo, tuka se ušte i svekodnevnite maki napadi, svekodnevnite napadi protiv mene. Svekodnevnite napadi protiv mene, kako i grižata za site crkvi. Kako i grižata za site crkvi, koji iznemoštuva bez da iznemoštam i jas. Znate, poznam jedna žena, сотруднички излезе од една протестантска црква, отиде во друга, отиде на библијска школа и се уште е иста та осудува. Познам уште една друга, отиде од една протестантска црква, влезе во друга и повторно е иста та осудува, пушта, се цитира, се расправа. Што меѓу вас има завис, кавга и неслога, уште по 100 години да ја сретнеме. Таа ќе биде излегла од една протестантска црква, влегла во друга протестантска црква. Видете, можете и да излезете од бугарската православна во српската и во грчката, кои не ја признаваат македонската. Ние зборуваме дали вие живеете, дали црквата не си ја носиш со себе, дали ти самиот себе си се сакаш, треба да се предадеш како богоугодна жртва, кој се соблазнува без јас да се распалам. Двајца собрани во негово име, значи двајца собрани во љубовта, значи Христовиот двојник што прави? Поднесува, ако некој го поробува, ако некој го јаде, секојдневно го изедува, ако некој го граба, дојди во оваа црква вона, дојди ваму, дојди таму, ако некој се горде, горд, неќе да се промени, ако некој ве удира по образ, а не веднаш осудуваш и прогласуваш некого, го прогласуваш некого, секој го гледаш, демони и сатански моменти, не можеш да ја напуштиш својата грешна природа. Кој се соблазнува и без да се распалам и јас, ако треба да се фалам со слабоста своја, ќе се пофалам. Што значи слабоста своја? Да умре тихо, да умре апостолот Павле и Христос да живее во мене и тогаш јас ќе можам се да поднесувам. Да ги поднесувам и овие опасности од лажни браќа, пустини, секојдневните напади против мене и грижата за сите цркви. Бог и Отецот, Бог нашиот и Отецот, на нашиот Господ Исус Христос, кој е благословен во вечни векови, знае дека не лажам. Бог знае, Исус знае, ти не знаеш, синко мој, керко. После 100 години ќе отидеш уште во трета црква и пак ќе осудуваш. Ќе имаш страф, дека предходниот пастор ќе ти направи нешто. Во љубовта страф нема. Кој се бои не е совршен во љубовта, токму тоа е потребно да се усовршуваме во љубовта. Бог и Отецот на нашиот Господ Исус Христос, кој е благословен во вечни векови, знае дека не лажам. Бог знае. Во Дамаск, управителот на цар Арета го чуваше градот Дамаск со стража, сакајки да ме фати. И јас во кож бев спуштен преку прозорец низ зид и избегав од рацете негови. И избегав од рацете негови, значи точката каде што вашата волја, мојата волја во потполност ќе се ослободи од нас самите, ќе стане слободна да се придружи на Божјата волја. Ова е Мадам Гиом, една интересна книга која зборува како се предаваш на Исус. Ја најдов во една книжка, мојата молитва на животот, број 33. Искуствата на одредени христијански слуги се битни за нас, зашто нам ни е потребна подука како да ја разбереме Библијата. Првин, можеби читајки ги нифа, потоа во духот. Ако духот ви го кажува тоа, тогаш е добро. Значи, книга како мојата молитва на живот, број 33, подготви Лоренс Новосел. А зборува за искуствата на Мадам Гион во Франција, жена која му служила на Исус. Значи, точка да каде што твојата волја, по потполно, нека биде волјата твоја, татко мој, се претопува по Божијата волја. Значи, тогаш ти си спремен да го сакаш Божиото царство на небесата.
Значи, тогаш потпуно се препушташ на тоа што нашиот Отец го сака Исус. И се што ти доаѓа го прифаќаш, се што доаѓа и действува на твојот живот. Значи, да се откажеш од самиот себе. Отиш си изнапуштил една црква, одиш во друга, истиот си, уште по 100 години. Уште по 100 години те среќавам на истото ниво. Значи, потпуно да се препуштиш на неговото водство. Потполно да му веруваш на Бог Отецот и се што се случува, се што се случува во твојот живот, да го прифаќаш без мрморење, без негодување, да ги спуштиш рацете, да речеш, татко, чашата е горка, но морам да ја испијам, како рече Исус, прости им, татко, не знаат што прават. Значи, суштинската работа е препуштање во неговата волја. Тоа е битно да го научите, без тоа нема да действува ништо, духот нема да действува во вас, бидејќи ви имате отпор. Отпор имате, спротистан, Сатанас дува воло своје волије. И Божјата љубов не може да ве преплави, да ве облее, да се усовршувате во љубовта. Значи, повторно прогласување на неговата волја во мојот живот, па и во твојот живот, се што се случува, прифати го, а потоа крстот полека ќе стане се полесен, бидејќи тој ќе почне да ти го носи. Не смеете никого да обвинувате за ништо, никого друг да обвинувате за ништо, без обзир што се случува. Значи, било да е човек или состојба, морате да го прифатите сето тоа како производ на собствената грешност, на собствената грешна природа, бидејќи сте паднале овде и тука сте да се усовршите во љубовта. Ако сакате да напредувате духовно, да се усовршувате во љубовта, треба да го земете, да се препуштите во Исусовото водство, да го земете својот крст и да вървите понатаму. Секој товар кој ќе ви се наметне е за зреење на вашата душа, за усовршување на вашата душа. И тоа ви е потребно. Треба себе да се обликувате, да се изделкате во Божијата волја. Не кради, не убивај. Люби го својот ближен како себе си. Не можете да исполните единствена заповед, а мислите дека сте христијани. Секојдневно осудувате. Тагата, вика, ќе се намали, ќе биде тргната од нас, да действуваш во љубов, благост и покорност, трпение, спасение не имаме, трпение, сомилост, миролюбивост. Секогаш молба до Бог Отецот да ни даде сила, и без тебе не можам да направам ништо, но со тебе можам да направам се, татко мој, Исусе Христе, сакам да го направам тоа се, сакам да го направам тоа се со тебе. Слава ти, Господе Исусе Христе. Мојата молитва на животот, суштински добар наслов, молитва на животот, тоа што треба да го знаеш, Божијата волја, Исусовата волја, Исус да живее во тебе. Тоа ќе биде, тогаш ќе станете благослов, ќе почнете да действувате во љубов за сите околу вас. Ако сакате да дојдете до Бог, треба да му се предадете во негова собственост, бидејќи тој ве направил, тој е грнчарот, вие сте глината, затоа е направена таа слика. Значи, неговата волја, да биде твојата волја и во овие слова, и во ова зборување, и во мојот живот, и во Македонија, и во Бугарија, Србија, Грција, Албанија, што се караат до сатански круг. Значи, ние треба да му кажеме доказ во доверба, да му се препуштиме, да му е жртвуваме нашата волја. Која е нашата волја, ние не знаеме што се случува. Да се подредиме на неговата волја, да го признаеме како наш татко, не Бог, татко. Татко имате, татко ти имаат Бог некој таму далеко, јас ви зборувам за Отец на небесата. Татко, кој те држи за раката, секогаш кога имаш проблем. Дејство во љубов, понизност, миролюбивост, трпение. Така ќе се прочисти вашата природа, тоа што сте вие, сатанска природа, падната, спротиставена на Бог. И во љубов ќе се развивате, и душата ќе се бори за својата слобода. Таа е сватена во сила, која сака да ја ослободи. Значи, вие сте во тело затворени, телот има своји нагони, похотта на телото, жилбата на очите, гордоста на животот. Бог, ако не ќете сами да му се препуштите на Бог, тогаш имате спротиставеност, добивате состојби на тага, страданија, моменти каде што вие ќе можете да се покаете. Значи, ви се даваат одредени околности, за да дојдете до моментот да кажете, не можам сам, татко мој, Исусе, потребна ми е твојата сила, сакам да бидам Исусов, сакам да тргнам по тебе, сакам да бидам Син Божји, те сакам, Господ Исусе Христе. Значи, спротивно на тоа да се буниш, да мрмориш, да се приговараш, да се спротиставуваш, како што Петар го изводи мечот и го отсече угото на Малкус. Значи, кој со меч сече, со меч ќе биде убиен. Ние зборуваме за Христовата љубов, за љубовта на нашиот Отец, за сомилост, за заедништво, за неподелена црква,
za ženata vam koja se sprema, čista devica, da se zeme so Hristos, a to ste site vije crkva, znači ženata je ženski od princip, za zmijata koja saka da izlaže Eva, koja je vo vas vnatri, koja izlazi, treba da izgazite na glavata. Nije zboruvame za prepuštanje na Božjata volja, po mojot život i o vašiot život. Brati i prijatelje, klekni na kolena. Ako si dojden vo sosteva da imaš vistinska želba da go povikaš Isus, tatko moj, po imeto ne Isus te molam, da mi, zemeš, da mi go zemeš ovoj teret koji go nosam, ovoj tovar, ovije stradanja. Сакам да станам Исусов, сакам да се променам во љубов, да действам во љубов. Ти благодарам, татко мој, во името на Исус, што овие слова се живи, изрекувам живот за сите оние што ги слушаат, да ги допре сите нивните срца, да ги преплеје во љубов, да ги урне сите тврдини на сатанските сили во умот, да го урне секоја спротивставеност, да ја урне секоја спротивставеност кон тебе, да се препуштат во твојата воља, да разберат со срцето, да разберат, да се покајат. Те сакам, Господе Исусе Христе, те сакам, Христос, ти предавам се што имам. Слава ти, Господе Исусе Христе, и нека биде волјата твоја за секој од нас. Амин. Се ти предавам тебе, Исусе, се предавам тебе, Господе, се ти предавам тебе, татко мој, се моле твоје, ти ме создаде од празна и дух животен. Жива душа, налик на тебе, се ти предавам тебе, Исусе, се ти предавам тебе, Господе, се ти предавам тебе, татко мој, се твоја ме облева, твојата рака ме позема, во срцето моје пребивај, Исусе, Господе, јас ти припаѓам тебе, Исусе, јас ти припаѓам тебе, Господе, јас ти припаѓам тебе, татко мој, се мој.